Во оваа прилика, на сите граѓани на општина Прилеп и на сите членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ му го честитам утрешниот голем македонски празник, 2 август, Илинден, Денот на Републиката. На овој ден, на двата Илиндена, 1903 и 1944 година, е поставен темелот на македонската држава. Поставен на борбата и жртвата на плејада дејци, револуционери и борци од двете епохи и е аманет на идните генерации да ја продолжат оваа борба. Штета што денес повторно сме пред голем предизвик на зачувување на овие придобивки, бидејќи одредени политички организации го доведуваат во прашање опстанокот на нашата татковина. Драги сограѓани, пред нас е нова борба за напредна, современа и достоинствена Република Македонија. Нека е честит и вековит Илинден, нека е вечна нашата татковина Македонија.